поводу поголема обществена одговорност. Емисија на Радио Пела. Одговорност и одговори. Почитувајќи ја социјалната дистанца и почитувајќи ги мерките што ги препорачува Министерството за здравство во време на пандемија, го обуваме разговорот со председателот на Советот на Обштина Прилеп, Миле Талевски, воедно председател на Обштинската организација на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и кандидат за пратеник. Добар ден, добре дојдовте во емисијата. Убав ден со Радио Пела, односно одговори и одговорности. Добар ден, благодарам на поканата. Се надевам дека со нашиот денешен разговор ќе го задржи вниманието на нашите слушатели и гледачи преку социјалните мрежи. И во овие нови простори, пред се сакам да честитам и просакам успех и се надевам дека ова радио ќе биде од најслушаните на подрачјето на Обштина Прилеп. Колку се различни, односно колку се вклоплуваат или се преплетуваат овие функции кои што ги наведов, што всушност е вашата улога во обшественото живење или пак во јавното говорење кога им се обраќате на граѓаните, или знаете да направите разлика помеѓу овие две функции, односно три? Добро, прва, врвен приоритет е како председател на Советот на Обштина Прилеп, со оглед на тоа дека граѓаните на Обштина Прилеп од 2017 година на листата за советници им дадува максимална поддршка и апсолутно сериозно мнозинство во Советот на Обштина Прилеп. Советниците ме избраа за председател на Советот на Обштина Прилеп. Тука пред се таа функција која што обавувам во момент, врвен приоритет со оглед на тоа дека пред граѓаните сме изразили со една конкретна сериозна програма која што е во полна екна реализација заедно со градоначалникот на Обштина Прилеп, пред кој што од 2017 година со предгледаните издаваме со програма и таа е најприоритетната функција која што во моментот ја обалувам. Секако сум и председател на најголемата политичка партија Социјалдемократскиот сојуз на Македонија во Прилеп, Обштинската организација на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија Прилеп, со голем број на обврски и преку таа политичка партија преку таа позиција бараме начин да им се помогне на граѓаните да реализираме целокупниот проект и она замисла која што имаме за Прилеп во овој мандат, кој што сме го добили пред од граѓаните на Обштина Прилеп. Одлучивте да бидете и пратеник, односно да се кандидирате за пратеник? Да, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија одлучи јас да бидам на третото место на четвртата изборна единица и ќе имам таа чест да бидам кандидат за пратеник на овие битни избори за нашата држава. Со појавувањето на пандемијата влеговме во една сериозна економско-социјална криза. Вашите аргументи за владините мерки, дали има позитивен ефект кај граѓаните и правните субјекти? Сметате ли дека власта добро се справува со оваа економско-социјална криза? Имавме неколку сет мерки, носење на домашна платежна картичка сеја како последно, помош за земјоделците, вработените со пониски примања исто така добиваат средства, бескаматни кредити, одложување на каматите кај банките за физички лица. Дел од мерките се однесуваа и на адаптација на текстилната индустрија, на земјоделството, за лица со пониски примања, за здравствените работници, за медиумите, а од друга страна се задолживме кај Светската банка, кај ММФ. Апсолутно, како влада и како стожер Социјалдемократскиот сојуз на Македонија во целиот овој процес за справување со коронавирусот, мора да напоменеме дека излеговме со еден сериозен сет на мерки со оглед на тоа дека покрај здравствената криза која што ја продуцира овој вирус COVID-19, сериозни последици има и врз социјоекономскиот живот на граѓаните и тоа се покаже на светско ниво и секоја влада, така и нашата влада се бараше начин како полесно да се справиме со оваа криза со оглед на тоа покрај здравствениот имаме социјоекономски последици кои што се рефлектираат врз граѓаните и претрпуваат сериозни последици. Владата превзеде неколку сетови на мерки, COVID-1, COVID-2, првата програма која што ги офаќаше правните субјекти преку одложување на каматите, преку апликацијата која што имаат правните субјекти за да аплицираат да добијат минимална плата за своите вработени, тоа е на сериозна бројка. Имаме податок дека над 21.000 компанија, правен субјект, аплицирале за добивање на тие 14.500 денари средства кои што се во правец да се исплати минимална плата на работниците и преку овој процес се вара начин да се заштитат работните места.
Многу е битно во целокупната таа криза да го заштитиме секој работно место, да нема отпуштенија, затоа што, кажав, трите столба се многу битни во целиот процес на справување со оваа криза, која што го зафати целиот свет, а тоа се здравствениот столб, социјалниот столб и економскиот столб, преку кој што се бара начин да им се помогне граѓаните кои што се најпогодени во момента, тоа се, знаете, најранливите категории на граѓани, приматерите на социјална помош, граѓаните со ниски примања, и тука беше насочена целокупната енергија во процесот на изнаоѓање начин како овие категории на граѓани што полесно го пребродат овој цел период и да нема отпуштање на работа од работни места. Во државата се створи на фама на почетокот дека, поготово од опозицијата, за жал, дека има масовни отпуштања и така натаму и така натаму, но сега сме сведоци дека се полесно се справуваме со таа криза. Кажавте вие дека мораше начин да се најдат средства преку Светската банка, преку меѓународните финансиски институции, за да можеме да убризгаме пари во буџетот, па преку буџетот да се вратат парите кај граѓаните и да се полесно преброди оваа криза. Мора да напоменеме дека ги напоменав првите две програми, COVID-1 и COVID-2, кои што беа донесени на почетокот како сет на економски мерки, но третата програма која што почнува да се реализира сега, тоа е програмата COVID-3, односно домашната платежна картичка, каде што се офатени првично невработените лица и примателите на социјална помош, кои што ќе добијат ваучер, односно домашна платежна картичка за купување на домашни производи од 9000 денари. Потоа се офатени граѓаните со ниски примања, односно со плата до 15000 денари, тие ќе добијат ваучер за домашна платежна картичка од 3000 денари, ваучер за од 6000 денари за искористување во правец на туризмот. Тука се офатени и студентите и учениците, тука се офатени и преку оваа платежна картичка, преку програмата COVID-3 се офатени и здравствените работници, кои што ќе добијат покачување од 40% од просечната исплатена нето плата. Бети гледате дека преку овие мерки сакаме да го заживееме и домашното стопанство, кое што претрпува сериозни последици, поготово туризмот, угостителските објекти. Преку овие платежни картички се стимулира купувањето на домашните производи, а со тоа се бризгуваат пари во домашните компании, за да можат што полесно да ја пребродат оваа криза. Она кое што сакам да го напоменам тука е дека преку овие три програми се офатени над 730 000 корисници. Ќе повторам, значи 730 000 корисници преку програмите за справување со економските последици ќе имаат 730 000 граѓани кои што ќе добијат одредена мерка, поддршка, субвенционирање, за да можеме полесно да се преброди оваа криза. Додека за последната мерка преку COVID-3, каде што се однесува на физичките лица, односно на оние категории на граѓани кои што ги напоменав претходно, се околу над 324 000 точно граѓани кои што ќе го искористат, кои што ќе искористат програмата COVID-3. Тука е целта и затоа владата стратешки го постави целиот систем за да можеме да пребродиме оваа криза. И на почетокот ме прашавте дали сум задоволен. Задоволен сум како здравствено, економски и социјално се справуваме со оваа криза, но никогаш не е доволно. Секогаш треба соден тоа дека преку овој вирус ние имаме нова реалност, нов начин на живот. Гледате, се промени секојдневниот живот кај секој граѓан. Затоа пред се мора да го насочиме енергијата, да се го заштитиме здравјето, но да го заштитиме и буџетот на секој граѓанин, на секое семејство, да нема сериозни последици. 076-802-595 е телефонот на кој што нашите граѓани и сите оние кои што сакаат да комуницираат со Милена Левски можат да се обратат и да се јават. Тоа е едната можност. Другата можност е можат да пишуваат во порака на нашата Facebook страна, се разбира во порака на телефон или на WhatsApp или на Viber. Во секој случај да се обидиме да ги вклучуваме и граѓаните да можат да го даваат своето мислење, да почнат јавно да говорат, за да може да се решаваат проблемите, бидејќи ако се слушнат, ќе можат да се решаваат. Зборувавме за здравјето, зборувавме за пандемијата, здравјето на граѓаните е пред се. Мислите ли дека добро се справуваме со оваа здравствена криза во Македонија, а особено во Прилеп?
Секојдневно ги слушаме препораките пред се од Комисијата за заразни болести, која што во владата на наша држава, потоа преку Министерство за здравство и сите оние мерки кои што беа преточени во преку Обштинскиот кризен штаб, мора да се почитуваат мерките. Мерките, она кое што Свето Тројство го кажа Министерот за здравство доктор Венко Филипчи, а тоа е држање на дистанца, носење на заштитна опрема, маски на ракавици, редовна дезинфекција на раце и да се нема групирање. Тоа мора ние да го почитуваме, затоа што тие се предострожни мерки преку кои што го заштитуваме пред себе здравјето на себе, своето здраве, здравјето на своите најблиски, но и здравјето на нашите граѓани. Ова нова реалност и со сите оние показатели кои што ги има и преку Светската здравствена организација, која што меѓународна Светска здравствена организација, која што води анализа за сето она што значи како да се справи светот со оваа криза, мора се почитува и мора се применува. Гледате дека и во кампањата се, која што следува, ќе има протоколи, различен начин на водење на кампања, се промени. Тоа е затоа што мора да го заштитиме здравјето на граѓаните и мора да ги почитуваме сите оние мерки кои што се дадени од овие сериозни здравствени институции. Колку прилепчани ги почитуваат тие мерки? На почетокот се соочивне со навистина голем број на заразување, бевме меѓу првите градови, како се успеа сето тоа да се контролира, но гледам дека со платежните картички повторно луѓето се групираат кога станува збор за банките и институциите. Ке се ставили некако фред, ке имали некакви казни за институциите доколку не го почитуваат начинот на организирање да се дојде до нивната служба? Она кое што мора да го потенцираме, тоа е дека граѓаните на Општина Прилеп ги почитуваат мерките и тоа морам да им го честитаме, затоа што Прилеп се соочи со една сериозна бројка на почетокот на кризата и баравме начин да се справиме со таа криза. Секој ден со станоци одржуваше кризниот штаб на подрачјето на Општина Прилеп за справување со кризи, носевме и мерки и активности кои што беа применети прв пат за во Прилеп и Прилеп беше пионер во делот на преземање на одредени мерки и активности. Мора да поменем дека Прилеп постави дистанца пред овие најфреквенти институции, каде што граѓаните можат да имаат почест допир со меѓу себе за да го спречиме ширењето на вирусот. Прилеп донесе сериозен сет на мерки преку, знаете, го затворишме пазарот на почетокот. Сето она кое што беше во правец да се спласти тој бран кој што темнееше над Прилеп, ние ги преземаме тие мерки, благодарение, фала му на Господ, гледаме дека во последен временски период имаме многу мал број на граѓани кои што се заразили со овој вирус и тоа покажува дека прилепчани си ги почитуваат мерките, прилепчани знаат да го почитуваат и знаат да си го заштитат собственото здравје и апелираме, ја користаме оваа прилика, да се почитуваат мерките, да се држи дистанца. Во рамките на можностите, оно, знаете, преку платежните картички сега гледаме дека има раздвижување околу банките, најверојатно Обштинскиот кризен штаб уште еднаш ги постави оние одбележија кои што ја утврдува, односно поставува дистанцата на меѓу граѓаните пред банките, пред најфреквентните институции. Кажав, Прилеп покажи, докаже дека сериозно знае и може да се справи со оваа криза и тоа го покажуваат овие последни показатели кои што ги добиваме секојдневно преку Министерство за здравство на бројката на заразени граѓани од COVID-19. Велат се што се гради и уредува е добро, бидејќи тоа би останало за идните генерации. Потенцирате често дека инфраструктурните зафати, патна, комунална, градежна, што е започна Општина Прилеп, е по барање на граѓаните. Тоа е реална потреба на граѓаните или е приближување кон гласачкото тело? Знаете, бети, ние и покрај пандемија со коронавирусот, и покрај сите овие ситуации на криза, не запреа големите градежни активности на подрачјето на Општина Прилеп и реализацијата на крупните капитални проекти кои што беа предвидени во декември месец, со планирањето на буџето за ова текот на 2020 година. Многу добро се сеќавате, вие како новинари присуствувавте на тие средби кои што ги имаме со граѓаните во урбаните, во местните заедници, каде што го планиравме буџетот и каде што ги предвидувавме средствата за реализација на приоритетите кои што ги кажа самите граѓани во населените места, во градот, во секоја урбана, во секоја местна заедница.
Тоа беше нешто и преку Грегианскиот парламент, каде што ние буџетот за ова 2020 година, поготово за реализација на крупните капитални инвестиции и инфраструктурните проекти кои што сега сме сите сведоци се реализираат на подрачјето на општина Прилеп, ги договарам со граѓаните. И граѓаните си ги кажа своите приоритети, кои му се врвни приоритети за ова 2020 година, поготово на почетокот со првите два, првиот квартал, а потоа до крајот на годината што ќе се ке реализира. Значи, воја одрајано населено место, која врефме со граѓаначалникот и заедно со раководителите, директорите на јавните комунални предпријатија, раководителите во секторите во општина Прилеп, граѓаните си кажа кои се приоритетите, се предвидува средствата и така течи целиот овој процес. Гледате дека во Прилеп практично нема местна заедница, нема урбана заедница, нема населено место каде што нема сериозен комунално инфраструктурен зафат. Дали станува тоа за канализациона и водоводна мрежа, дали станува тоа збор за асфалтирање, дали тоа станува збор за промена на осветлување и така натаму и така натаму, тоа е нешто кое што се планирало, а сега се реализира во рамките на средствата и буџетот и кондицијата на буџетот со кој што располага локалната самоуправа. Но да напоменеме дека се реализираат и повеќе годишните капитални проекти кои што се предвидени. Значи има капитални проекти кои што не може да се реализираат во една буџетска година. Тоа е капитален проект, односно реконструкција на градскиот булевар Гоце Делчев, гледам дека е во една сериозна фаза на реализација, потоа донесен е деталниот урбанистички план на подрачјето на урбаната заедница Точила за изградба, знаете, дека таму ќе биде изградена нова детска градника и затворен покрениот базен. Тоа се проекти кои што биле планирани многу порано, сега се во фаза на подготовка за реализација. Тоа се подготовките кои што правиме околу гасоводот и така натаму и така натаму, значи тие се капитални крупни проекти кои што ќе имаат неколку буџетски години и треба да бидат внесени преку Советот на општина Прилеп во повеќе годишните програми. Она кое што сакам да го потенцирам, за тоа сум посебно горд во моментов и како председател на Совет на општина Прилеп, дека сето она кое што го планиравме како крупни проекти во делот на инфраструктурата се реализираат и може да се пофалиме дека за разлика од претходното владење, претходната власт на претходниот тим на претходниот градоначалник, ние во овие поготово овие последни 3 месеци во делот на асфалтирање имаме асфалтирано над 25 километри на подрачјето на општина Прилеп, од кои околу 15 километри се асфалтирани во дел на населените места кои што беа тотално заборавени, населени места каде што мислам на именка беше асфалт или канализација или водовод, и 10 километри се на подрачјето на општина Прилеп за овие 3 месеци. До крајот на годината ќе срушиме рекордот во делот на решавање на овие горливи проблеми кои што ги имаат граѓаните во делот на комуналната инфраструктура. Она кое што сакам да го напоменеме е тоа дека, значи, подготовките за асфалтирање, она кое што е како крајна фаза во делот на асфалтирањето, има сериозна подготовка која што значи промена на водоводната, канализационната мрежа на сите улици кои што се во моментов асфалтирани или рехабилитирани, а потоа реализација на преку водовод и канализација или преку, односно преку Министерството за транспорт и врски, тука и можам да го кажам дека ќе се реши горливото прашање кое што има жителите од населените места Големо и Мало Којнари, со оглед на тоа дека во Големо Којнари се врши во завршно во втора фаза е поставуваме на секундарната мрежа на канализацијата, дорека во населеното место Мало Којнари веќе е постапкано, е тендерирана јавната набавка за изведба на канализациона мрежа. Значи тие се крупните проекти и посебно кога сме веќе кај населените места е тоа дека се реши горливиот проблем кој што ги имаат жителите на населеното место Канатарци со ископот на бунар кој што ќе оснабдува целото село со питка вода за пиене, затоа што овие жители од ова населено место имаат горлив децениски проблем со водоснабдувањето и гревота е во 21 век, кога треба да разговараме за модернизација, кога треба да разговараме за некои работи кои што Европа веќе ги реализирала многу одамна, да разговараме за водовод и канализација, да разговараме за асфалт и така натаму. Таму во делот на бунарот се завршени сите активности, обезбедено е
издржаност на бунарот од 10 литри во секунда и тоа ќе биде доволно да се снабдува цело село со вода. Кога сме кај канатарци, оваа недела ќе заврши и асфалтирањето на околу над 1 километар на улиците во тоа населено место и мислам дека создаваме услови за да имаме рамномерна реализација на инфраструктурните прашања на подрачјето на цела општина Прилеп, без разлика дали се рурални или урбани, затоа што потребите на граѓаните се секаде исти, без разлика кој каде живее. Кажавте многу инфраструктурни зафати кои што се направени. Што вака ве прави горд до сега што е направено? Што сметате дека не сте го реализирале, требало да го реализира или да се реализира, или пак што ви става за белешка граѓаните? Она на кое што можеме во момент да видиме гордија, тоа е дека Прилеп ќе има европски булевар, кој што ќе биде гордост за сите прилепчани, со оглед на тоа дека беше едно тесно грло и сериозен проблем во централното градско подрачје. Булеварот е со сериозен интензитет, ќе добиваме булевар модерен кој што ќе биде нешто несекојдено, значи тука ќе биде офатен сето на кој што значи хоризонтална и вертикална сигнализација, хоризонтална светлеча сигнализација кој што ќе има еден сериозно добар преглед на лицата кои што ќе користат за сообраќај тој предел од градот. Потоа ќе има тактилни траки за слепите лица, ќе имаме надземна сигнализација со еден модерен лик. Мислам дека проектот е достапен, може сите да го видат и се надеваме дека час поскоро ќе се заврши и тој процес. Значи знаете дека потегот до стара градска кафеана, потоа према Прилепски бранители веќе со сериозен интензитет на реализација, потоа продолжуваме до Тинекс. Онак за кое што дополнително, а го кажав, тоа сум горд дека на граѓаните им обезбедуваме нормални услови за живење. Бети тоа е поголема сатисфакција од тоа дека на граѓаните им обезбедувате елементарни услови за живот кои што претходно ги немале. И тоа е една сатисфакција, еден мотив за кој што можам да кажам дека се гордам, но има така запоставен бил градот, каде што за овие работи не се разговарало, затоа што ние кога дојдовме во 2017 година во општина Прилеп, за овие сите активности кои што се сега реализираат, немало проекти. Многу е тешко да се изработи проектот, знаете, со целокупната административна постапка, ревизија и така натаму, за да стигне до фаза на реализација. Она за кое што сум посебно горд и за кое што и како опозиционер, морам признам се борев и сигнализирав цело време, а тоа е градскиот стадион Прилеп. Конечно, Прилеп ќе добија градски стадион, кој што ќе биде гордост за прилепчани, со оглед на тоа дека Прилеп е најфутболскиот град во државата и има особено значење за сите нас, градскиот стадион и победа. И сето она кој што беше во правец, кога дојдовме во 2017 година, беше да се подготви комплетно да се реализира реконструкција на градскиот стадион. Гледам дека во завршна фаза се сите градежни активности кои што се на стадионот, на кој што беше надлежност на локалната самоуправа, е завршено во 100%. Знаете дека комплетно е покриена северната трибина, јужната трибина е комплетно реконструирана, зидовите кои што се оградени околу стадионот, поставена е водоводна мрежа на тревникот. И сега очекуваме овие денови да Фудбалската федерација веќе и постигнати договор да го постави тренникот и конечно Прилеп да добие модерен и европски стадион како што доликува на најфудбалскиот град. Тоа е поттик за спортот, тоа е поттик за да можат младите да насочат својата енергија во процесот на да го трни модулици, да додат да спортуваат, за да можеме, знаете, она во здраво тело, здрав дух, за да можеме младите да ги насочиме кон спортот, затоа што Прилеп имал и има потенцијал за спорт. Како до поголема обществена одговорност? Емисија на Радио Пела. Одговорност и одговори.
Завршува 8-дневната вонредна состојба, од среда стартува изборната кампања и како што најуваат партиите без митинзи и поголеми собири, туку главно онлайн. Како сте подготвени за изборната трка која ве очекува во четвртата изборна единица, колку сметате дека гласачкото тело би ве поддржало? Однако е што од среда почнува кампањата за предвремените парламентарни избори, ние како политичка партија максимално ќе бидеме посветени да го заштитиме во оваа кампања здравјето на нашите граѓани, на нашите поддржувачи и да бидеме насочени со придржување на сите оние протоколи кои што се беа договорени во правец на реализација на оваа кампања, со оглед на тоа дека оваа кампања ќе биде многу поразлична од другите кампањи. Најчесто ќе бидат користени социјалните медиуми, најчесто ќе имаме преку телефон и преку сите овие апликации кои што се нудат како можност за да можеме да презентираме и да се представиме ние како кандидати пред нашето гласачко тело. Очекуваме поддршка, очекуваме победа на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија тука во Прилеп, очекуваме победа на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија во четвртата изборна единица и во целата држава. Убедени сме во победата, со оглед на тоа дека и сите оние анализи кои што се направени во предизборен временски период покажуваат сериозна предност на сите анкети на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и целокупната коалиција. И она кое што не е главен аргумент, а тоа дека програмата и сето она кое што му го ветивме на граѓаните, го реализиравме и дека со чисто образ и гордо крената глава ја бараме поддршката од граѓаните и тоа се нашите аргументи за победата. Кампањата ќе биде да ја презентираме нашата програма, да допреме до секој гласач преку сите овие мерки и нов начин на кампања, со оглед на тоа дека вирусот COVID-19 наметна да имаме една несекојдневна кампања и ќе бараме начин како се тоа на кое што ќе биде преточено во програма да биде презентирано пред граѓаните и секој граѓанин да се најди, да се пронајди во програмата која што ние како политичка партија ќе представиме пред нив. Приоритет на програмата? Приоритет на програмата, го кажам на почетокот, тоа е економијата. Кога веќе ги решивме крупните стратешки прашања, сега ќе се посветиме на буџетот, односно на економската состојба на секој граѓанин. Она кое што е првен приоритет, тоа е покачување на минималната плата за 40%, покачување на просечната плата и како трета една мерка која што можам сега да ја најавам пред официјалниот почеток на кампањата, тоа е дека недела ќе биде неработен ден за сите граѓани. Затоа, зошто недел неработен ден за сите граѓани, со оглед на тоа дека секој човек има потреба да се го посвети еден ден во неделата на семејството, на себе си, за да можеме да имаме правилен развој во целокупното општество, нашиот град и на нашата држава. Сметате ли дека Македонија има среќни граѓани? Македонија мора да има среќни граѓани. Политичарите, ние имаме обврска да ги направиме среќни граѓаните. Зошто? За да биде еден човек среќен, мора повеќе предуслови да бидат реализирани. Она кое што наша цел и наша обврска е граѓаните да бидат задоволни и да го чувствуваат европскиот дух, да бидат релаксирани од политиката и да бидат насочени кон себе си и кон собственото семејство. Тоа може да се реализира кога имаме подобра економска благосостојба, кога државата има известност, кога државата има пат кој што значи и нуди иднина, а не минато, а не турбуленци, а не несигурност. Затоа ние 2016 година се сочиме со проблемот, се сочиме со решавање на крупните прашања, сега ќе насочуваме максимално нашата енергија ќе биде насочена кон економијата, за да имаме среќни граѓани кои што ќе размислуваат за собствената иднина тука во нашата држава, а не надвор од државата, како што бевме сведоци, како што сме сведоци во изминат временски период. Пред секој изборен процес бележиме едно зголемување на говорот на омраза, обвинувања, но и кривични дела и инциденти од омраза. Партиите на овој начин постојано комуницираат со своето гласачко тело и поддржувачи и промовираат една обшествена поделба наместо диалог или судир на спротивставени страни. Се наметнува ситуацијата во кој поддржувачите на друга партија се третираат како непријатели, наместо учесници во политичките размени на идеи, вредности и политики. Ефектот на крајот е секогаш продолбочување на разликите и незадоволство на граѓаните. Ке имаме ли таква изборна кампања? Оно кое што можам да го кажам, а тоа се однесува на Обштинската организација на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, е тоа дека ние ќе имаме позитивна кампања,
кампања која што ќе биде насочена кон презентација на нашата, на нашите проекти и како ние замислуваме да продолжи наша држава во поправиот пат. За жал, онда кое што може да констатираме, тоа и се покажа и со практицирањето во, во оваа техничка влада на, на опозицијата на ВМРО ДПМН, дека тие се насочени комплет кон негативна кампања. ВМРО ДПМН стана политичка партија на лажни вести. Зошто кажам ово? Кажувам затоа што факт е дека невисокото раководство на партијата продуцира секојдневно лажни вести, кои што носат несигурност, несуваат страх кај граѓаните, а тоа е директно поддржано од нивниот министер за внатрешни работи Најка Чулев. Жалам што така, што таква кампања и таков начин на, на, на комуникација одбрала политичкиот противник, но апелирам и подавам рака како кандидат за пратеник да имаме мирна, чесна и достоинствена кампања во која што ќе се судрат концептите и програмите, а не нетрпеливоста и негативна енергија на која што може да се рефлектира на, на грбот на, на граѓаните. Затоа оваа кампања, она која што можам да го обетам пред граѓаните на општина Пилеп, дека Социјалдемократски сојуз на Македонија и јас како кандидат ќе водиме позитивна кампања и максимално ќе бидеме насочени кон презентација и представување на нашата идеја како ја замислуваме нашата држава и нашиот град да би се движи во нареден 4 годишен мандат кој што ќе има чест и задоволство да го раководи Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Господине Милетаревски, ви благодариме што ни бевте гостин во емисијата Одговорност и одговори. Уште еднаш јас посакувам пред се добро здравје и да имате успешна кампања и се она што го ветивте да ни го реализирате, бидејќи на следниот разговор и на следната дискусија или интервју секако ќе ги повториме работите кои што ни ги ветивте овдека како граѓани на Прилеп. Уште еднаш благодарам за разговорот. Благодарам на поканата, секогаш е задоволство со вас да се разговара. Се надам дека ќе имаме повеќе можности да разговараме на вакви интервју. Благодарам. Како да поголеме обществена одговорност? Емисија на Радио Пела. Одговорност и одговори.